Доброволното противпожарно друштво од Кочани в сабота ќе го одбележи вториот роден ден. Активностите ќе почнат со надпревари помеѓу сениорски екипи од доброволните противпожарни друштва од државата, но и надвор од нејзе, што ќе се одржат на 4 локации во градот. Официалното отварање на настанот е закажано за во 17 часот во паркот на Револуцијата. Во рамките на овој настан, исто така ќе се одржат и првите противпожарни доброволни игри. Игрите е предвидено да бидат на 4 локации, со 4 различни вежби, со различна тематика. Исто така во овој настан предвидовме и надпревар за најмалите, односно за децата од пето одделение од основните училишта во градот Кочани, Оризари, Зрновци, Чешиново, Облешево. И со тоа сакаме да дадеме и покажеме колку нашата работа е значајна, со што се ние занимаваме. Самата програма ќе започне од 11 часот со надпреварот во сениорска категорија за екипи од доброволните друштва од државата. Исто така ќе учествуваат и екипи од Хрватска и Србија. Предвидено е овој надпревар да заврши околу 2 часот, а во меѓувреме од 12 часот ќе започне надпреварот за пет оделенците од основните училишта. Во рамки на одбележувањето на роденденот на доброволните пожарникари ќе настапат талентираните ученици од музичкото училиште Ристо Јуруков, а ќе се представат и дичињата од детската градинка Павлина Велјанова. Во завршниот дел предвиден е настап на локални ансамбли, диџеи и музички групи. Општина Кочани упати јавен повик за учество на празнично дефиле во рамки на одбележувањето денови на Кочанскиот Ориз 2023. Пријавувањето е на официјалната електронска адреса на општината info@kochani.gov.mk. Заинтересираните кандидати треба да достават кратка биографија што ќе се чита за време на представувањето. Но учесниците ќе им се овозможи да се представат само со движење во колона или пак со движење и перформанс кои ќе се изведат на сцената во паркот на Револуцијата. Представувањето со перформанс потребно е заинтересираните кандидати да го осмислат сами низ игра, глума, музика и слично. Целта на дефилето е да се покаже се што е значајно во општината, а исто така и да се представат верностите на градот Кочани, како и да се представат здруженијата од спортот, културата и социјалната заштита, но и училиштата, градинките и библиотеката со своите активности. Дефилето ќе се одржи на 30 септември со почеток во 17 часот. Рутата почнува од градскиот плоштад, а завршува во паркот на Револуцијата. Вработените во Обштинската администрација во Кочани бавно или воопшто не ги доставуваат бараните податоци, ниту пак одговараат на прашањата што ги поставуваат членовите на Советот на Обштината. Веќе на неколку седници наназад, советниците јавно искажуваат одговорницата дека не добиваат одговор на прашањата, но состојбата за сега не е променета. Преку формата советнички прашања, тие на крајот на секоја редовна седница, до градоначалникот, но и до стручните служби во општината, имаат можност да постават по неколку прашања, кои не се дел од дневниот ред, но се однесуваат на проблеми што се од интерес за јавноста или ги засегаат граѓаните. На секоја седница, обично има по десетина вакви прашања, за кои во изминатите години практика беше градоначалникот веднаш да даде усен одговор, а ако има потреба, да се достават податоци и по писмен пат. На последната седница на Советот, повторно имаше поплака дека прашањата на советниците не се одговараат. Само да се заблагодарам на присуство на вработените од Општина Кочани, кои останаа во работното време, а се надевам останатите вработени во Општина Кочани ги подготвуваат одговорите на прашањата поставени пред неколку седници. Значи, ово е сега до Апсиска администрација. Сигурно за 10 седници не имам добиен одговор на неколку прашања. Мислам и другите колеги не имат добиен одговор на прашање, па ако може Венцо, како тука представник од правната служба, да преземе активност и се одговорат тие советски плашени. И уште еднаш благодарам за работените во Општина Кочани што останаа до крајот на седницата. Освен од општинските служби, советниците се пожалија дека и институциите што се под надлежност на локалната самоуправа не доставуваат одговори. Советничките прашања се вообичаена форма преку која граѓаните комуницираат со локалната власт, односно ги доставуваат своите барања до градоначалникот или општинските служби преку советниците.
во отсутство на градоначалникот или пак во случај кога тој не може веднаш да одговори, тогаш администрацијата има обврска да даде писмен одговор во разумен рок. Ваквиот рок не би требало да го надминува периодот до одржување на следна седница, односно околу 30 на дена. Сепак, во функционирањето на овој советнички состав, практика стана одговорите да не се доставуваат со месеци. Вкупно 72 имиња на фирми, Сдруженија на граѓани, како и граѓани поединци од Кочани и Виница, се најдоа на новиот список на должници, што го објави Управата за јавни приходи. Процентуално, бројот е минимален во однос на вкупната бројка од над 5100 имиња од целата држава, исто како што и мала сумата што граѓаните и фирмите од Кочани и Виница не ја подмириле во однос на вкупниот долг што го должат сите граѓани и предпријатија во државата. Притоа, од Кочани на листата на должници се најдоа вкупно 28 фирми, како и 18 граѓани. Во Виница пак има 8 фирми и сдруженија, како и 12 граѓани. Дел од нив за прв пат се среќаваат на ваквите јавни објави на Управата за јавни приходи, додека имињата на повеќето се повторуваат наназад со години. Според причините што се наведени во листата, најголем дел од должниците меѓу фирмите не ги платиле обврските за данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход, како и придонеси од задолжително социјално осигурување, акцизи и царини. Граѓаните пак, освен неплатените даноци, имаат и друг вид долгови кон државата. Управата за јавни приходи повеќе години ги објавува листите на должници, повикувајќи се на одредбите во Законот за даночна постапка, според кој, меѓу другото, е наведено дека може на својата веб страница, без согласност на даночниот обврзник, да објави податоци заради исправка на неподполни информации. Притоа, за да се најдат на јавно објавениот список, фирмите треба да имаат долг што е повисок од 300.000, додека граѓаните и самостојните вршители на дејност, неплатените обврски треба да им изнесуваат над 120.000 денари. Доколку даночниот обврзник не се согласува со објавените податоци, може да побара исправка или пак одстранување на неговото име, при што треба да се јави во надлежната регионална дирекција на Управата за јавни приходи, ако долговите се врз основа на данок на додадена вредност, данок на добивка, персонален данок на доход и придонеси од задолжително социјално осигурување. Доколку пак долговите настанале по основ на акцизи, царини и данок на додадена вредност при увоз, треба да се јават кај Царинската управа на Република Македонија во одделението за наплата на приходи. Клубот за реален Айкидо Нико од Кочани отвори секција со нови членови во основното училиште Малина Попиванова, со што го проширува опфатот на своите активности. Секцијата ќе го носи називот АИКО, а на првиот тренинг што се одржа во училишната спортска сала дојдоа 30 влюбеници во благородната боречка вештина од различна возраст, но доминираа најмладите. Од клубот очекуваат бројот на членови да се зголеми во наредниот период, со оглед што се уште младите не се запознаени со можностите за спортување што им се нудат. Благодарение на Агенција за млади спорт и Федерација Айкидо Федерација на Македонија, со голема поддршка нашиот председател на Айкидо Федерација, мајстор Гиро Илич, се прочируваме во Источна Македонија. Денес отвараме нова секција на Айкидо, на реален Айкидо клубот Нико во Кочани, во Малина Попиванова училиштево. И така се надевам дека во скоро време идеите на мајстор Гиро Илич и наши, дека ќе се прошириме во Виница и во околните општини. Кочани, како ја отсекуваш, така и сега, знаете, има голем потенцијал во спорт и општо борички вештини. Секогаш е било репрезентативно со карате, со борење. Имаме голема соработка и со сите клубови во Кочани, како од карате, така од борење. И целта на сите наши клубови, вклучувајќи од каратето и борењето, е да ги собереме децава отпред телефоните и компјутерите, додека порано зборевме да ги собереме од улица, сега да ги тргнеме отпред телефоните. Идејата ни е таа и се надевам дека за скоро време ќе ја реализираме и во другите општини. Айкидото во Кочани има скоро 10 годишна историја, колку што и активно работи клубот. Освен во училиштето Малина Попиванова, предходно беа отворени секции и во Оризари, Облешево и Зрновци.
Во овој период низ клубот поминаа поголем број млади кои ги изучуваат тајните на благородната вештина. Освен тоа, 9 членови се стекнаа и со мајсторска титула и подготвени се самостојно да одржуваат тренинзи, односно да формираат своји клубови. Од клубот за реален Айкидо Нико упатија повик до сите заинтересирани да се зачленат и да почнат со редовни тренинзи што се изведуваат во салата на Основното училиште Никола Карев. Од иницијативниот одбор на пензионери информираат дека вршат упис на заинтересирани учесници за централниот протест закажан за 20 септември во 11 часот пред владата во Скопје. Пензионерите може да се запишат кај Моне Георгиев, член на иницијативниот одбор. За пензионерите од Кочани обезбедени се 2 автобуси, едниот е од Сдруженијето на инвалидни пензионери, а другиот е од Општина Кочани. Времето на тргнување е во 9 часот пред Основниот суд. До сега во Кочани се одржаа 4 протестни марша, а додека во Скопје ова ќе биде втор голем протест на пензионерите од сите општини. Барањата за покачување од 3500 денари и минималната пензија да биде приближно минималната плата ќе ги истакнат и во Скопје.